Добар ден, добре дојдовте во вестите на Канал 8. Изградбата на атмосферската канализација на улицата Тодосија Паунов се реализира во предвидениот рок, поради што нема место за реакција на возачите за метежот во сообраќајот, оценува првиот човек на општина Кочани. Раскопувањето на кружниот тек било неминовност, затоа што тој бил изграден пред да се добие кредитот за атмосферската канализација. Неполна година по изградбата на кружниот тек во близина на полициската станица во Кочани, коловозот повторно се раскопува. Градежните работи за поставување на атмосферската канализација се причина за отстранувањето на дел од асфалтниот слој и камените коцки околу новоизграденото сообраќајно решение. Граѓаните веќе реагираат дека се прави штета на нешто за што се потрошени пари, без при тоа да се направи навремено планирање за редоследот по кој треба да течат проектите во инфраструктурата. Градоначалникот Димитровски се согласува со таквите реакции. Реакциите се на место, меѓутоа во кружниот тек кога се работеше не беше предвидено и не се очекуваше дека ќе го добиеме проектот за атмосферска канализација. Имаше мощни големи дискусии кога го завршувавме кружниот ток, дали да го правиме кружниот ток или да чекаме да се заврши овој капитален проект. Сепак се одлучивме на тоа. Подобро е да го решиме еднаш сообраќајниот метеж, да го прекинеме еден месец колку што ќе трае околу кружниот ток, тек и понатаму повторно да се стабилизира на тој начин. За изградбата на кружниот тек беа потрошени околу 4 милиони денари, пари што се обезбедија од буџетот на општината. Според градоначалникот Димитровски, неосновани биле реагирањата на граѓаните, оти бавно се одвиваат градежните работи за поставување на атмосферската канализација на улицата Тодосија Паунов. Тој смета дека се тече според планирањата, со известни непредвидени потешкоти што се појавиле во меѓувреме. Реагирањата од граѓаните се неосновани заради тоа што ние спрема роковите, термините кои што ги имаме, напредуваме. Повеќе сме од она што беше договорено. Завршетокот на работите треба да биде до јуни месец 2015 година. Во текот на градежните активности се јавуваат непредвидени работи. Дали имаме некои подземни инсталации кои што не биле предвидени во проектот. Дали еве сега се јави во ископот да имаме категорија на земја која што не е била предвидена и која што го успорува движењето на работите. Димитровски повика на стрпливост кај возачите поради сообраќајниот метеж што се јавува во овој дел од градот, затоа што се работело за капитален инфраструктурен проект што се реализира еднаш во историјата на градот. Франција им нуди можности на младите за студирање на француските универзитети, како и стипендии за постдипломски студии. Начинот на пријавување за студирање и можностите представени пред учениците од Средното општинско училиште Лупча Сантов. Анжелик Лере, аташе за француски јазик во Францускиот институт од Скопје, на средба со учениците од гимназијата Лупча Сантов, им ги презентираше можностите за студирање на француските универзитети, како и стипендирањето за постдипломски студии. Лере оствари средба и со професорите по француски јазик, со цел изнаоѓање начини на доближување на францускиот јазик до учениците. Секоја година во Скопје организираме еден саем на студии во Франција, каде што каниме представници на француски универзитети, кои што во текот на тој ден сите заинтересирани можат да дојдат и да исконтактираат директно, да се распрашаат за се што ги интересира, затоа што француските универзитети се отворени за сите студенти од сите земји, така да и за македонските студенти, значи и за младите од Кочани. Процедурите се едноставни и за постдипломски студии се нудат и по неколку стипендии годишно. Само за постдипломски. Затоа што самите студии на државните универзитети се субвенционирани од државата, така да речеме за додипломски студии, оној трошок кој што го плаќаат студентите при упис на факултетот изнесува некаде околу 180 евра годишно. Секоја година има конкурси од Францускиот институт од Скопје кои се објавуваат на пролет и оние кои имаат познавање од францускиот јазик може да се пријават за студирање на француските универзитети. Бројот на стипендиите за постдипломски студии е ограничен, што не е случај со бројката на учениците за студирање, каде може да се запишат сите заинтересирани ученици.
Сечењето на дел од дрвјата од дрворедите во централното градско подрачје го актуализираше прашањето што станува со исечената дрвна маса. Акцијата за сечење на стеблата беше иницирана поради опасностите од пајањето на остарените дрвја. Невремето што изминатото лето на неколку пати го погоди регионот на Кочани, собори десетина стебла и остави искршени гранки. Загрозената безбедност на граѓаните и имотот ја натера локалната власт да преземе акција за превентивно сечење на дел од неколку децениските дрвја во централното градско подрачје. Со тоа се намали опасноста од нови штети, но ја пробуди и љубопитноста на граѓаните што станува со исечената дрвна маса. Шпекулациите дека можна е злоупотреба, односно користење на дрвата за нечии лични потреби, наметна и советничко прашање, поставено на последната седница на Советот. Во изминатово лето имавме невреме, а и акција за сечење на дрвјата и дрворедите во нашиот град, па ме интересира каде се носат исечените дрвја. Барем 20 огромни стебла беа исечени ова лето. Јас како граѓанин, например, не знам каде се носат, што се случува со нив, дали се продаваат и кој ги зима парите. Исечени стебла можат да се забележат и деновиве на неколку локации во градот. Од локалната самоуправа излегува со смирувачки тон, отфрлајќи ги шпекулациите дека е остварена некаква лична материјална корист од исечените стебла. Сите исечени дрва се во пожарната, значи се доставени таму и се складирани. Никој не е ниту е продавано дрво, ниту се е злоупотребено да ги зима некој дрвата, него сите дрва се во пожарната и ќе се користат за загревање на пожарната, бидејќи се загрева на дрва и во колку има повеќе, може и на некој од училиштата да се даде. Од општината рекоа дека сечење на стеблата од дрворедите во Кочани имало и порано, а образложенијата за тоа биле дека е потребно обновување на остарените дрвја. Исечената дрвна маса пак обично завршувала кај некоја од јавните институции, најчесто како огревно дрво. Сдруженијето Благородна мисија одбележува 1 година од постоењето, при што се реализирани повеќе активности од хуманитарен карактер. На средба со градоначалникот беа представени досегашните проекти на волонтерите, но и проблемите со кои се соочуваат во работењето. 1 година од постоењето одбележува Сдруженијето Благородна мисија од Кочани. За овој период неговите членови на волонтерска основа реализираа хуманитарни активности за помош на социјално загрозените граѓани, при што собираа облека и обувки. Активностите му беа представени и на градоначалникот Димитровски, кој дојде во работна посета на Сдруженијето. Од Благородна мисија рекоа дека имало голем интерес кај корисниците за помошта што тие ја обезбедуваат. Беа посетени од страна на наши корисници, особено значајно посетување имаше во месец март и април, 232 корисници го посетиле центарот тука и земале облека. Исто така значајно е за месец септември и октомври. Особено ова го поврзуваме со поаѓањето на децата во училиште. Значи, исто така можат да дојдат сите што се заинтересирани и да си подигнат облека. Исто така бевме вклучени во денови на Кочанскиот Орис, во изработката на сувенирите. Мислам дека се задоволни сите кои што ги виделе нашите сувенири. Градоначалникот рече дека локалната самоуправа ја поддржува работата на Сдруженијето и во иднина ќе обезбеди услови за реализирање на неговите хуманитарни активности. Како општина, заедно со институциите кои што ги имаме, се договоривме да ја продолжиме соработката и да овозможиме и сегашните активности кои што ги има да ги продолжат, меѓутоа и да ги прошират. Да ги прошират во смисла на зголемување на количините на артикли кои што ќе бидат донирани и во смисла на поддржување на уште повеќе семејства од колку што имаат до сега. Од Благородна мисија упатија повик за сите кои сакаат да донираат облека и обувки, да ги посетат нивните простории во близина на ловниот дом. На средбата беше искажано задоволство од досегашната поддршка од локалната самоуправа, од одделението за општествени дејности, како и од медиумите во општината, кои помогнале Сдруженијето за кратко време да исполни поголем број активности. Предавање за намалување на штетите од бруцелоза се одржа денеска во салата на Општа болница во Кочани. Предавачи беа лекари епидемиолози од Институтот за јавно здравје од Скопје.
Институтот за јавно здравје во соработка со Агенцијата за храна и ветеринарство и со Институтот за епидемиологија при Медицинскиот факултет од Скопје вршат предавање на лекарите од општа медицина и специјалистите. Предавањето, што се одржа во општа болница во Кочани, е во склоп на програмата за елиминација и намалување на штетите од бруцелоза, што се реализира на ниво на Македонија. Беше потенцирано дека во Кочанскиот регион за среќа бруцелозата не е присутна, што не е случај со Струмичкиот и Прилепскиот регион, а поединични случаи има и во Скопје. Така што преку предавањата се прават напори да не се прошири од краевите каде што ја има болеста. Бројот на заболените, кај луѓето зборувам, е многу намален во однос на претходните години, претходните децени кога се појави заболување за прв пат во Македонија. Така да кажувам дека овој број е драстично намален после воведувањето на вакцинацијата на овците против бруцелоза. Болеста е зооноза, заболување што ги зафаќа животните, најчесто овците и козите, а од нив се пренесува на луѓето преку директен контакт на ветеринарите или сточарите или преку храна, како што е неварено млеко и непастеризирано сирење. Симптоматологијата кај луѓето е доста неспецифична и токму тоа сакаме да го потенцираме денес кај нашите колеги, да им даеме до знаење дека болеста не може лесно да се препознае и често пати се лута, затоа што таа се јавува доста касно, инкубацијата е многу долга и се јавуваат со симптоми на една акутно заболување во форма на покачена температура, на малаксалост, на главоболка, на губење на апетит. И најкарактеристично е тоа што има појава на болки во зглобовите мускулите, особено на големите зглобови, кое е пропратено со изворено силно потење. Лекувањето е долго и со антибиотска терапија. Предавањата продолжуваат понатаму. После Кочани вакви семинари ќе се одржуваат низ другите градови во Републикава. Францускиот јазик представен пред учениците од гимназијата Лјупча Сантов. Презентација вршеа представници од Францускиот институт од Скопје и поранешниот амбасадор Благој Зашов. Преку хуманитарна акција учениците го одбележаа денот на гладта, кој се поклопува со денот на загинувањето на Тоше Проески. Тоше Проески ги промовираше хуманите вредности. Учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов ја продолжуваат неговата хумана мисија и собираат средства за социјално загрозен ученик од училиштето, а со тоа го одбележуваат и денот на гладта 16 октомври, како и денот кога загина Проески. Денеска со производи кои што ги добивме како донација, некои кои што се изработка од професорите, некои од учениците, ги продаваме овде во самиот училишен двор, каде што учениците, професорите, гости, како високи гости, граѓаните доаѓаат и ги купуваат. Сето ова ќе биде наменето за ученик од нашето училиште, на кој што му е потребна ваква финансиска подршка и ќе продолжиме и натаму со организирањето на вакви хуманитарни акции. Во посета на училиштето дојде поранешниот амбасадор Благој Зашов со делегација од Францускиот институт од Скопје и на учениците им го представија францускиот јазик, а воедно се запознаа со активностите на младинската организација и другите тековни проекти во училиштето. Пред учениците во гимназијата да се представи францускиот јазик како еден од интересните јазици, европски јазици, како и да се сретнеме, пред малку го видовме градоначалникот на Кочани, а сега ќе се сретнеме и со професорите по француски јазик во гимназијата. По повод одбележување на денот на гладта на две локации во градот, учениците продаваа и картички по символична цена од 30 денари, за да помогнат на нивниот ученик. Основното училиште Гоце Делчев од Виница се приклучи кон одбележување на 16 октомври, светскиот ден на гладта. По тој повод, под мотото "Користи здрава храна, подобри го своето здравје", беше организирана акција за изработка на фигури од животинскиот свет, за кои се користеа плодови од овошје и зеленчук. Фантазијата на учениците овозможи да бидат креирани необични форми, при што на најуспешните директорката Розета Донева им додели награди. Изработените фигури беа представени на необична изложба, што подоцна послужи како вкусен деликатес. Центарот за култура Бели Мугри од минатата година започна со одбележување на денот на излегувањето од печат на стихозбирката Бели Мугри од Кочарацин, кој се слави како патрон на установата. Интересни и квалитетни настани за одбележување на денот се најавуваат и годинава.
Во одбележувањето на патрониот празник на установата ќе бидат вклучени и други установи, затоа што сите културни настани што се случуваат се во координација на установите меѓу себе, со цел да се дојде до поинтересни и квалитетни настани. Кочанската установа својот патрон годинава ќе го прослави преку поезија, настап на ученици и гостување на поети. Годинава ќе биде поскромно, но за до година се планира помасовна организација на празникот, но за тоа е неопходна финансиска поддршка од Министерството за култура. Тоа е промоција на делото, значи добитник на наградата Рацино признание, значи планираме во иднина, значи недоброто дело, односно добитникот на наградата Рацино признание да ни биде дел од самата манифестација, значи тоа се надеваме нели на можност на поддршка, финансиска поддршка, за да можеме да го сториме. Сепак тоа е една малку поголема активност, да ни дојде добитникот на Рациното признание, но нема да завршиме со тоа, значи сакаме да едноставно да направиме доста поквалитетно одбележување на самиот празник. Инаку, Центарот за култура Бели Мугри пред неколку години и од областа на културата и од областа на образованието и општествените дејности беше единствената установа во Македонија што го носеше името Бели Мугри. И тоа им представува чест на вработените, но и должност на организаторите за што помасовно одбележување на патрониот празник на установата. Со временската прогноза ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас.